Грдото пајче. Ханс Кристијан Андерсен. Многу било убаво на село, како што може да биде убаво на лето. На полињата се златела ршта, овесот зеленеел, сеното било поставено во стогови. По зелената ливада се шетал долговрат Штрк и зборувал на египетски, зашто тој јазик го научил од мајка си. Зад полињата и ливадите се темнеела голема шума, а во неа се криеле длабоки сини езера. Навистина било убаво на село. Сонцето го осветлувало стариот салаш обкружен со длабоки канали со вода. Сета земја, од зидовите до куќата, до самата вода, била покрита со чички кои биле толку високи, така што малите деца можеле да стојат во најкрупните листови, и тоа исправени. Во чашките на чичокот било тивко, исто колку и во густата шума, а таму си седела на своите јајца една патка. Таа многу долго седела на нив, па тоа многу издодеало. Згора на тоа другите патки ретко ја посетувале, зашто тие повеќе сакале да си пливаат по каналот, отколку да седат во чичокот и да крекаат со неа. На крајот на краиштата, јајцата почнале да пукаат. Пачињата почнале да мрдат, чукнале со клончињата и ја протнале главата. «Пи-пи!» рекле тие. «Кра-кра!» одговорила патката. «Побрзајте!» Пајчињата почнале да излегуваат од лушпите и да гледаат наоколу, да ги разгледуваат зелените лисија на чичокот. Мајката не им бранела, зашто зелената боја е добра за очите. «Ах, колко е голем светот!» рекле пајчињата. И така е, сега им било многу пошироко отколку во лушпата од јајцето. «Мислите дека ова е сиот свет?» рекла мајката. «Ехе, уште колку има да знаете! Светот се протега далеку-далеку, онаму, зад градината, зад полето. Но за волја на вистината, јас никогаш не сум била таму. И, сите ли излеговте?» рекла таа и се кренала на нозе. «Ахе, не сте сите! Најголемото јајце е се уште цело. До кога ли ќе седи внатре? Наскоро сосема ќе изгубам трпение.» И така таа повторно седнала. «Па како оди работата?» прашала старата патка, повлекувајќи ја главата во чашката од чичокот. «Еве, со едно јајце никако не можам да излезам на крај», рекла младата патка. «Го квачам, а тоа никако да излезе. Ама затоа, погледни ги овие младенчињата што се изведа. Прекрасни се. Сите се исти, на татко им. А тој пак, дјавол да го земе, ниту еднаш не дојде да ме види. Чекај, покажи ми го прво јајцето што не сака да се изведе», рекла старата патка. «Да не е ми сиркино, а?» «Да, да, можно е. Мене еднаш така ме прелажаа, а само колку проблеми си имав со мисирчињата. Да не ти се верува. Тие толку многу се плашат од вода, што не можеш да ги натераш да влезат во каналот. Ги клукав, им кракав, па дури и ги туркав во вода, ама не сакаа и тоа тие. Дај да видам уште еднаш. Да, да, тоа е. Од мисирка е. Остави го, оди да си пливаш со децата.» «Не, не, ке поседам уште малку», рекла младата патка. «Толку трпев, па ке потрпам уште малку.» «Епа тогаш седи», рекла старата патка и заминала. И на крајот големото јајце пукнало. «Пи, пи!» почнало да вика младото и ја мушнало главата од лушпата. «Ах, колку било големо и грдо!» Патката го погледала од сите страни и плеснала со крилјата. «Колку е грдо!» рекла таа. «Воопшто не личи на останатите. Да не е вистина, мисирче? Ама ќе влезе во вода, па ако треба со сила ќе го турнам таму.» Следниот ден времето било чудесно и зелениот салаш бил сиот облеан со сонце. Патката со семејството тргнала кон каналот. Плас! И таа се нашла во вода. «Кра-кра, по мене, ајде, живо!» ги повикала таа, а малите патчиња едно по едно влегле во водата. На почетокот тие биле со главата под вода, но потоа излегле и почнале одлично да пливаат. Ах, колку убаво почнале да работат со ноджињата,
Дури и грдото сиво пајче не заостанувало. «Ама какво ми сирче!» рекла патката. «Види колку убаво претасон од джињата и како се држи право!» «Не, тоа е мој син и не е толку грд, ако убаво се загледаш!» «Ајде, живо, живо, по мене!» «Сега ќе ве однесам во светот. Ке одиме во птичиот двор. Само бидете близу до мене за некој да не ве удри и чувајте се од мачките!» Наскоро, патката со своите малечки стасала до птичиот двор. Леле, каква врева се дигнала таму. Две семејства патки се скарале за една глава од јагула, а на крајот таа глава си ја зела мачката. «Ете, така е секогаш во животот», рекла патката и со јазичето си го оближала клонот. И таа сакала да касне малку глава од јагула. «Ајде, ајде, мрдајте со ноджињата», им рекла таа, вртејќи ја главата кон патчињата. «Кракнете и поклонете и се на онаа стара патка. Таа е непаметна тука. Од шпанска раса е и затоа е толку дебела. Гледајте, на нозете има црвено крпче. Колку е убава! Тоа е најголем белек за една патка. Тоа значи дека не сакаат да ја изгубат и по црвеното парче ја препознаваат и луѓето и животните. Ајде живо, не спојувајте ги ноджињата. Воспитано пајче треба да ги извлекува ноджињата на надвор. Ете така, гледате? Сега поклонете се и кажете «Кра!» Патчињата направиле како што им рекла мајката. Но другите патки ги погледнале и гласно почнале да зборуваат. «Ете ти, цел куп дојдоа. Не бере и без нив малкумина бевме. А едно од патчињата колку е грдо, него нема да го трпиме». Во тој момент долетала една патка и го клукнала по шијата. «Оставете го», рекла мајката. «Ништо не ви направило. Да кажеме дека е така, ама гледај колку е големо и грдо», почнала да вреска една патка. «Поубаво да го избркаме». А најпаметната патка со црвено крпче рекла: «Многу ти се убави, децата. Сите се многу, многу мили. Освен едно. Кутрото не излегло како што треба. Да го поправиме некако, а?» «Ама тоа е невозможно, ваша милост», рекла мајката. «Навистина тоа не е убаво, но има добро срце. А тој плива дури и подобро од другите. Мислам дека со тек на време тој ќе се израмни и ќе стане колку и другите. Малку повеќе одлежа во јајцето и затоа е малку поголемо». И му ги погали клунот со перијата на грбот. «Освен тоа, тој е патор, а на паторите не им е потребна убавина. Мислам дека ќе стане силен и ќе си го пробие патот». «Останатите патчињати се многу мили, многу мили», рекла најпаметната патка. «Па чувствувајте се како дома, а ако најдете глава од јагула, можете да ми ја донесете». И така пајчињата почнале да се однесуваат како да се дома. Само на кутрото пајче, кој се изведе подоцна од другите и кој беше грдо, никој не му даваше да помине. Го колвеа, го туркаа и го нервираа, но не само патките, ами и кокошките. «Многу е голем», велеа тие. А индискиот петел, кој се родил со мамузи на нозете, поради кој се замислуваше дека е крал, се надул како брод со сите едра и долетал право над пајчето, го погледнал и го удрил. А на главата од пајчето се појавила крв. Кутрото пајче не знаел ништо да прави ни каде да оди. Мораше ли да се роди толку грдо, та целиот двор да си игра мајтап со него? Така минал првиот ден, а потоа станало уште полошо. Сите го бркале кутрото пајче, дури и браќата и сестрите со злоба му велеле: «Да даде Господ мачка да те фати, грдосио!» А мајката на тоа додавала: «Очиве мои да не те гледаат!» Патките го штипеле, кокошките го клукале, а девојчето што ги хранело птиците го тргало со ногата. На крајот, пајчето повеќе не можело да издржи. Тоа почнало да бега од дворот, ги расширило своите слаби крилца и од оградата се спуштил право во бодликавата грмушка. Птичките што седеле на гранчињата се исплашиле, се разлетеле на сите страни. «Тоа е зашто сум грдо», си помислило пајчето и почнало да трча со затворени очи,
а и самиот не знаел каде оди. Тоа трчало се дури не се нашло во барата во која живеат дивите патки. Тука тоа ја поминало ноќта. Кутрото Пајч било многу изморено и тажно. Утрото, дивите патки се разбудиле во своите гнезда, го виделе својот нов пријател. «Каква е оваа птица?» прашале тие. Пајчето се вртело и се поклонувало на сите страни. «Ах, колку си грдо!» рекле тие. «Ама нас тоа не интересира, само да не ни влегуваш во домовите». Кутрото Пајче, тоа и не помислувало на тоа, само да му дозвола да живее крај трските и да пие вода од барата, а за повеќе воопшто и не мислело. Така си поседел тој два дена во барата. Третиот ден долетале два гусака. Тие неодамна научиле да летаат и затоа се правеле важни. «Слушај, другар», рекле тие. «Чуден си и многу интересно да те гледаме. Сакаш да се дружиш со нас, а? Ние сме слободни птици. Каде сакаме, таму летаме. Во близина има уште една бара, таму живеат диви гуски. Тие знаат да викаат «Гаа, гаа». Ти си толку забавен што кај нив ке имаш голем успех». «Пау, пау!» се слушнал одеднаш над барата и двата гусака паднале мртви, а водата се зацрвенела од крв. «Пау, пау!» повторно се слушнало и цело јато диви гуски се кренале над барата. Се слушал татнеш од истрели. Ловџиите ја обкружиле барата од сите страни, а некои од нив се искачиле на дрвјата и стрелале од озгора. Облаци од син чад се спуштило од дрвјата во водата. Се слушало само «шлап, шлап», а трските се поклонуваа настрана. Кутрото Пајче од страф било ни мртво, ни живо. Тоа сакало да ја скрие главата под крилцето, но одеднаш над него се појавило ловџиско куче со јазикот надвор и светкави зли очи. Кучето го погледнало Пајчето, му ги покажало острите заби и плас-плас отрчало понатаму. «Изгледа помина», си помислило Пајчето и се смирило. «Најверојатно сум толку грдо што дури ни кучето не сака да ме изеде». И така тоа се пикнало меѓу трските, а над неговата глава фрчеле куршуми. Пукотницата запрела дури вечерта, но на Пајчето уште долго му било страв да се помрдне. Поминале неколку часа. На крајот, Пајчето добило храброст да стане. Внимателно погледнало наоколу и почнало да трча по полињата и барите. Дувал силен ветер, така што Пајчето одвај се движело. Навечер тоа се нашло во некоја напуштена колиба. Таа била толку стара, што речи си не паднала, но не знаела на која страна, па затоа се уште се држела. Ветерот толку силно дувал, што Пајчето морало да се држи за земјата за да не го однесе. За среќа тоа забележало дека вратата од колибата излегла од едното ментеше и дека стоела накриво и можело лесно да се протне. Така тоа влегло внатре. Во колибата си живеела некоја старица со својата кокошка и мачарот. Таа си го викала мачарот «сине». Тој умел да го свива грбот, да преде, па дури и да фрла искри, но за тоа требало да го погалат во спротивна насока од крзното. Кокошката пак имала малечки ножиња и затоа сите ја викале «кратконошка». Таа си носела јајца, па затоа старицата ја сакала не бари ја керка. Утрото го забележале Пајчето. Мачарот почнал да преде, а кокошката да кокодака. «Што е тоа?» прашала старицата. Погледнала таа на сите страни и го видела Пајчето, но помислила дека е дебела патка која си заминала од дома. «Ех, колку убаво», рекла старицата. «Сега ќе имам и паткини јајца, само да не е машко». И таа решила да си ја чува бездомната птица. Но поминале три недели, а јајца немало. Во томот вистински газда бил мачорот, а газдарица кокошката. Тие постојано велеле «Ние и сиот свет». Тие двајца се сметале себе си за половина од целиот свет, и тоа по добрата. На Пајчето пак му се чинело дека може да биде и поинаку, но кокошката не дозволувала такво нешто. «Ти знаеш да несеш јајца?» го прашала кокошката Пајчето. «Не».
тогаш немој да галамиш. А мачарот го прашал, знаеш да се превртуваш на грб, да предеш и да испушташ искри? Не, тогаш не давај своје мислење кога зборуваат паметните. И така пајчето си седело на муртеново аголот. Еднаш вратата се отворила и во собата влегол свеж воздух. Во собата влегло сонце. На пајчето му станало толку пријатно и толку сакало да поплива, што не можело да се воздржи, па и кажало за тоа на кокошката. Ех, што неке ти текне, му се фрлила кокошката. Цело време безделничиш и ете што ке ти падне на ум. Неси јајца или преди и ке ти помине. Ах, колко е пријатно да се плива, рекло пајчето. Какво задоволство е да се нурне со главата под вода кон длабочините. Како не е пријатно било, рекла кокошката. Сосема си се мрднал од умот. Праше го мачорот, тој е најумен, дали му се допаѓа да плива и да нурка. За себе не зборувам. Ако не праше ја и нашата господја старица, од неа попаметна на светот нема. Таа ке ти каже дали сака да нурка со главата надолу кон длабочините. Не ме разбирате, рекло пајчето. Ако ние не те разбираме, тогаш кој ке те разбере? Се гледа дека сакаш да бидеш попаметен од мачорот и од нашата господја, а не само од мене. Не будали се и биди благодарен за се што сме направиле за тебе. Ти дадовме дом, те загреавме, се најде во друштво во кое можеш да научиш нешто. Ама тебе главата ти е празна и не вреди да се зборува со тебе. Верувај ми, ти посакувам добро, па затоа и те карам. Така секогаш постапуваат вистинските пријатели. Обиди се да несеш јајца или да се препелкаш на грб и да испушташ искри. Мислам дека е подобро да заминам од тука, рекло пајчето. Па што чекаш, оди, му одговорила кокошката. И пајчето заминало. Си живеело тоа на езерото, си пливало, си нуркало со главата, но сите наоколу, како и порано, му се подсмевале и го нарекувале грд. Во меѓувреме дошла есен. Лисијата на дрвјата пожолтеле и се исушиле. Тие почнале да паѓаат од гранките, а ветерот ги факел и ги вртел во воздух. Станало многу ладно. Тешките облаци сееле на земјата, ту град, ту снег. Дури и враните, што седеле на пратовите, крекале со сета сила од студ. Брррр, да замрзнеш од самата помисла на тој студ. Лошо му се пишувало на кутрото пајче. Еднаш, пред да падне мрак, дури сонцето се уште сјаело на небо, од шумата летнало цело јато чудесни големи птици. Такви убави птици пајчето никогаш не видел, бели како снег и со дебели еластични шии. Тоа биле лебеди. Нивниот крик бил како труба. Тие ги простреле своите широки мокни крилја и полетале од ладните бари кон топлите краеви на сините мориња. Тие полетале високо-високо, а кутрото пајче ги следело со погледот и го фатило некаква неразбирлива тревога. Тоа се завртело во водата како врти мушка, го протегнало вратот и исто така испуштило крик, силен и чуден, па дури и самото се исплашило. Не можело да ги одвои очите од тие прекрасни птици, а кога тие сосема исчезнале, пајчето се нурнало на самото дно, а потоа испливало, но уште долго не можело да разбере што се случило. Пајчето не знаело како се викаат тие птици, не знаело каде летаат, но ги сакало, како што не сакало никого до тогаш на светот. Тоа не им завидувало на нивната убавина, тоа воопшто и не помислувало дека може да биде толку убаво како нив. Би било многу среќно доколку патките не би го бркале од нив. Кутрото грдо пајче. Дошла ладна зима. Пајчето морало да плива по езерото без одмор, за водата сосема да не замрзне, но секоја ноќ незамрзнатото место станувало се помало и помало. Било толку ладно што дури и мразот пукал. Пајчето безпрестан работело со ноѓињата. На крајот тоа паднало изнемоштено и замрзнало. Следното утро покрај езерото поминувал некој селанец. Тој го видел замрзнатото пајче. Го скршил мразот со своите дрвени чевли и ја однел полумртвата птица дома, кај жена си. Го загреале пајчето.
Децата сакале да си поиграат со него, но пајчето си помислило дека сакаат да го мачат. Од страв се тргнало во аголот и паднало во еден сад со млеко. Млекото пак потекло по земјата. Доматинката вреснала и плеснала со дланките, а пајчето почнало да се тетерави по собата и влетало во качето со масло, а оттаму во буренцето со брашно. Можете само да си предпоставите на што личал. Домакинката го карала пајчето и го бркала со машата. Децата трчале наоколу, препнувајки се, се смееле и свиркале. Среќа што вратата била отворена. Пајчето избегало, отворајки ги крилјата, и паднало на една грмушка врз снегот кој туку што паднал, и лежало таму долго, долго. Би било тажно да се раскаже за сите беди и несрети на грдото пајче таа зима. На крајот, сонцето повторно ја огреало земјата со своите топли зраци. Чучулигите почнале да пеат по полињата. Повторно дошла пролетта. Пајчето излегло од трските во кои цела зима се криел, па замавнало со крилјата и полетало. Сега неговите крилја биле многу поцврсти отколку порано, па зашумеле и го кренале високо над земјата. Не можел ни да се свести што се случило, а веќе стасал до големата градина. Јаболкниците биле полни со цветови, миризливиот јоргован ги веднал своите долги зелени гранки кон каналот. Ах, колку било убаво! Ах, како пријатно мирисала пролетта! И одеднаш се појавиле три чудни бели лебеди. Тие пливале толку лесно и брзо, не баре се лизгале по водата. Пајчето ги препознало тие прекрасни птици и го обзела некаква неразбирлива тага. Ке полетам кон нив, кон тие величествени птици. Тие веројатно ке ме исклукаат, зашто јас, грдото пајче, сум се дрзнало да им се приближам. Но се едно, подобро да умрам од тие удари, отколку да ги поднесувам штипењата на патките и кокошките и да ги трпам студот и гладот на зима. И така тоа се спуштило во водата и запливало спроти прекрасните лебеди. А тие пак, кога го виделе, почнале да мавтаат со крилјата и допливале кон него. «Убијте ме», рекло грдото пајче и ниско ја спуштило главата. И одеднаш, во чистата вода, како во огледало, тоа го видело својот одраз. Повеќе не бил грдо сиво пајче, ами убав бел лебед. Сега пајчето било дури и срекно што поминало ни столку лоши нешта. Многу работи претрпел и затоа сега можел подобро да ја цени својата среќа. А големите лебеди пливале околу него и го галеле со своите клунови. Во тоа време во градината дотрчале деца. Тие почнале да им фрлаат на лебедите парчиња леб и зрна, а најмалото дете извикало: «Нов дошол, нов дошол!» Останатите исто така почнале да викаат: «Да, нов, нов!» Децата плескале со рацете и играле од радост. Потоа отрчале кај татко им и мајка им и повторно почнале да фрлаат во водата парчиња леб и колачиња. И децата и возрастните велеле: «Новиот лебед е најубав! Колку е млад и убав!» И старите лебеди му се поклонувале, а тој пак се збунил и се скрил под собственото крило, но ни самиот не знаел зошто. Се сетил на времињата кога сите му се исмевале и го бркале. Но сето тоа поминало. Сега луѓето велеле дека тој е најубавиот меѓу прекрасните лебеди. Јоргованот му ги подавал своите миризливи гранки, а сонцето го галело со своите топли зраци. И неговите крилја се отвориле, вратот се исправил, а од градите излегол радосен крик. Не, за ваква среќа не сум мечтел кога бев грдо пајче. Превод и адаптација Емил Ниами, интерпретација Анета Ветерова Шошкич. Во вашата тетрадка запишете ги вашите чувства за грдото пајче. Размислете, зошто пајчето се чувствува тажно? Каков впечаток добивте за грдото пајче и што мислевте дека ќе се случи со него пред да го слушнете крајот? Во тетрадката запишете каква поука извлековте од оваа приказна. Толкување на неколку непознати збора. Салаш. Имот. Чичок.
растение со широки и долги листови. Јагула, долгнавеста сладководна риба која наликува на змија. Ја слушнавте лектирата за прво одделение. Во следното аудио CD ќе чуете лектирата за четврто одделение, Клучарчиња, од Бистрица Миркуловска.